Во близина на скопското село Летевци е пронајдено тело на 48-годишна жена. Два дена претходно, во петокот, таа била пријавена за исчезната од страна на 51-годишен маж со кој живееле во селото Таор. Неофицијално Канал 5 дознава дека до неодамна тие биле сопружници во фаза на развод поради несогласувања, но сѐ уште живееле заедно. Полицијата го пронашла нејзиното тело во фаза на распаѓање на околу 13 километри од домот, во атарот на селото Летевци, на тешко пристапна шумска локација, а полициската истрага брзо нашла докази дека извршител на убиството е токму нејзиниот поранешен маж. Денеска во 1 часот и 20 минути полициски службеници од секторот за внатрешни работи Скопје го лишија од слобода 51-годишниот С.Г. со престојувалиште во село Таор, Скопско, поради постоење основи на сомнение дека ја убил 48-годишната Ж.Г. На 26 јуни оваа година С.Г. пријавил во полициска станица дека од домот се оддалечила Ж.Г. со која живееле во иста куќа, а на 27 јуни пријавил дека ја пронашол почината Ж.Г. во близина на село Летевци, Скопско. На местото излегле полициски службеници и јавен обвинител, пошто телото кое било во фаза на распаѓање, по наредба на јавен обвинител е предадено на судска медицина за обдукција. Од јавното обвинителство потврдуваа дека со обдукцијата било утврдено дека се работи за насилна смрт. Дежурен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Скопје и екипи на МВР ноќеска вршеа увид на тешко пристапна шумска локација во близина на селото Летевци, каде беше пронајдено безживотно тело на жена од Таор. Жената била пријавена за исчезната во петокот, пошто беа преземени дејствија за нејзино пронаоѓање. Јавниот обвинител издаде наредба за обдукција на телото на починатата, при што потврдено е дека смртта е насилна, велат од обвинителството. Освен осомничениот за убиството, уапсени се и тројца негови пријатели на возраст од 62 до 69 години, но нивната улога во случајот ниту МВР, ниту обвинителството за сега не ја откриваат. Од обвинителството додаваат и дека се преземаат дејствија за целосно расчистување на настанот.